Од општинска работа во Петровец преку Министерство за политички систем до Министерството за надворешни работи. Овој пат го изодела несудената конзулка Бесмира Јупи во државната администрација, барем според тврдењата на сега веќе незиниот надлежен министер, шефот на дипломатијата Бујар Османи. Тој вчера потврди дека е Јупи почнала да работи во Министерството за надворешни работи и побара од медиумите причина зошто ТВ презентерката, чиј хонорари од 12.000 евра ги истражува обвинителството, не би требало да започне дипломатска кариера. Не гледам ништо спорно државјанин на Република Северна Македонија да работи во државна институција на почетничка позиција. И за тоа не треба никакво CV, туку треба исполнување на основните законски услови. CV-то се пополнува после вработувањето, од кога ќе добиете шанса да се покажете. И јас навистина овие три дена дека ги слушам спекулациите, уште не можев да најдам причина зошто не. Треба некој да каже зошто не, па да одговорам јас зошто да. Телевизија 24 побара одговори од Министерството за политички систем, на чие чело е првиот вице-премиер Артан Груби, што е Јупи работела таму, но и списокот на сите вработени од периодот кога тој ја презел од Општина Петровец, но од таму молчат, иако според информациите на Телевизија 24, ТВ презентерката ја немало на списокот на вработени во Министерството за политички систем. Груби пак денеска не беше достапен за коментар. Токму Петровец беше една од општините од кои Бесмира Јупи добиваше хонорари, а за кој антикорупцијската комисија побара да бидат истражени од обвинителството. Освен Петровец, хонорарите вредни 12.000 евра доаѓа и од Државното правобранителство, како и општините Сарај, Чаир и Брвеница. На сите места на кои според договорите, Јупи требала да се појавува на работа за да ги извршува задачите за кои добивала пари, што според антикорупционерите било невозможно, бидејќи имала по повеќе договори истовремено. Но алатката отворени финансии покажа дека и во 2022 година Државното правобранителство и Обштините Чаир и Сарај продолжиле да соработуваат со несудената конзулка, па на незината сметка легнале безмалку 4.000 евра од двете обштини и Државното правобранителство само оваа година.